Тешката економска криза која го тресе светот несомнено влијаеше и врз работата на индиректните посредници со Бога. Тие наместо со молитва да побараат помош, решаваат да се трансформираат во аукционерски храмови, во кои за задоволување на материјалните потреби се прават духовни лицитации на верски реликвии. 95.000 еднаш, втор пат, трети пат, нека е честито, тие пари остануваат за потребите на црквата. Ете, гледате и ние, како и сите други, плаќаме струја, плаќаме додатни трошкови, а така, ете, некој да не помисли дека тие пари се за свештенството, не. Струјата е навистина проблем, но воопшто не треба да се стравува штом највлијателните семејства се занимаваат со тој бизнис. Цената која ќе биде испорачана до крајните корисници е само работа на договор, за кој на веќе позната локација околу Божик била одржана една рунда преговори. Да се видиме во Зајас, да се видиме во Струмица, ќе возиме мотори во Зајас, не, ќе дојдеме во Струмица да ве посетиме, така да прв пат господинот Ахмети беше во Струмица. Ефектот од предпразничната сеанса уште не е познат, но известно е дека ваквата комуникација придонесува за ширење на сферите на влијание, и тоа не само внатре, туку ширум светот. Кадрите произлезени од шинелот на ДУИ веќе владеат и со планетата. Në këto momente që ne flasim, Bujar Osmani kthehet nga Ukraina, është ministër i jashtëm i gati gjysmës së globit. Додека Османи и Ахмети го водат светот, огнените си прават домашна журка. Збунува само тоа што, иако силно тропаат на барабанот, во никој случај не се откажуваат од хит мајсторот, туку самите се фалат дека и тие едно време му биле диџеи со настапи вредни за враќање на топ листата. Артан, добро е негови песни да пушта. Па добро, може има навивачки песни тој. Па нека пушта негови песни. И затоа му се смеат луѓето што се крие зад личноста на господинот Ахмети. И јас сум пуштил како пее господинот Ахмети. Нема ништо лошо. Поентата на едните кои ја глорификуваат близината и на другите кои удираат само по самарот, се огледа во евидентната прогноза дека ако диригентот ја спушти палката, повеќе ќе нема никаква музика за нивните уши. Мене, како да кажам, човек кој ги следи политичките процеси ми е јасно, ама верувам дека на Али Ахмети му е многу појасно од мене. Работата е следна. ДУИ без Али Ахмети пропаѓа. И на крајот, стихови од доскорешните партнери, до оние од чиј радар исчезна ликот кому му беше посветена целокупната пропаганда. Само затоа што лично со него тајно дилале политички расплет кој би требало да се ефектуира во мај. Ќе ја запеат песната од Живко Самрчич. Да, само мењаат. У октобру, биче у новембру, у новембру, биче у децембру. И така натаму, и така натаму. Дале, што е И едно утро ќе се разбудат и така дале, и така дале. Со песната од Желјко Самарџиќ, „Добар дан, туго“. И така ќе си ја завршат својата. Враќам ти се. Враќам ти се, ја. Во политиката има повеќе непознати, но барем едно е јасно. Никогаш не е важно кој пее, туку кој умее да игра.